Кочани повторно со висока бројка на заразени со ковид-19. Во вчерашниот извештај на Министерството за здравство регистрирани 29 ново заболени и 11 оздравени пациенти. Бројот на активни случаи во Кочани достигна 295. Во општина Виница регистрирани се 13 новозаразени пациенти и четворица оздравени, а бројот на активни случаи заразени со ковид-19 е 125. Министерството за здравство информираше дека во изминатите 24 часа беа направени 3836 тестирања, а од нив регистрирани 1321 нов случај на ковид-19. Најмногу од позитивните се во Скопје, 583, во Куманово 100, Дебар 12, Штип 40, Прилеп 57, Тетово 80, Струга 13, Велес 64, Битола 50, Охрид 31, Кавадарци 23, Гостивар 46, Гевгелија 22, Струмица 15, Крива Паланка 9, Радовиш 5, Крушево 8, Пробиштип 6, Демир Хисар 10, Македонски Брод 2, Пехчево 5, Берово 3, Валандово 4, Виница 13, Делчево 6, Кратово 4, Свети Николе 12, Кичево 35, Ресен 10 и Неготино 24.